Иако продолжува да расте откупната цена на тутунот и се интензивираат инвестициите во тутунската индустрија, оваа индустријска култура никако да заживее во Кочанската котлина. Напротив, од година во година опаѓа интересот за нејзино одгледување. Помеѓу другото и поради тоа што бара поголема работна сила и ангажман преку целата година. Поради сосема малите површини под тутуни произведени количини во Кочанско-Веничкиот регион годинава, немаше откупни пунктови. Меѓутоа, движењето во тутунската индустрија во државата бележат нагорна линија, што е сигнал дека интересот кај земјоделците може да се зголеми. Прво, просечната откупна цена на тутунот од реколтата 2017-та достигна 214,8 денари за килограм. Досега, според податоците од Државниот инспекторат за земјоделство, се откупени 22 милиони килограми тутун во вредност од близу 60 милиони евра. Тутунот годинава е со добар квалитет, кај компаниите има интерес за откупи, за сега нема пријавено проблеми во однос на проценката на класите. Производството на тутун е стратешка култура на Република Македонија, со извоз во вредност од 100 милиони евра годишно. Тенденцијата на владата е да се зголеми побарувачката на тутунот со зголемување на конкурентноста на пазарот пред влез на новиот купувачи на пазарот и инвестиции во тутунската индустрија, што крајно ќе влијае и врз зголемување на откупната цена на тутунот. British American Tobacco, која во Македонија има инвестирано над 13 милиони евра, е една од водечките мултинационални компании за тутун во светот, која ги продава сите брендови на повеќе од 200 пазари низ светот. Оваа компанија од Македонија откупува тутун, меѓутоа не преку македонското друштво, туку од компаниите кои откупуваат тутун од примарните производители. Колку се тоа ќе го врати тутунот на кочанските полиња ќе покаже времето. Меѓутоа, запуштените објекти на некогашниот монопол потсетуваат дека оваа земјоделска гранка некогаш била мощна и доходовна.